Жителите на улицата Ленинова се дават во фекалии. Проблемот со излевањето на фекалиите во овој дел од градот постои со години. Кај па водовод повремено го чисти местото, но чисто останува само неколку дена. Луѓето во околните куќи од овој дел од градот се дават во фекалии. Се плашат од заразни заболувања. Се обратиле до водовод и водовод го исчистил овој дел, но тие се плашат дека повторно за 2-3 дена ќе биде истата слика. Најзаглавени во фекалии се жителите кои живеат во околните куќи, оти секојдневно се приморани да поминуваат преку езера од кал и измет, ако сакаат да излезат на главната улица. Проблемот е поголем по пороен дожд. Освен неподносливата смрдеа, жителите стравуваат и од зарази. Вела дека фекалиите доаѓаат од излевањето на канализацијата од Крушарското мало и завршува тука. Неколку пати се имаат обратено до општината, оти според планираното на овој дел треба да се изгради улица, но од реализирање на тој план засега ништо.